Матичните лекари ќе препишуваат терапии за одвикнување од пушење цигари и контрацепција, најави денес министерот за здравство Азир Алиу. Министерството за здравство ја ажурираше есенцијалната листа на лекови и во неа прв пат се ставени лекови за одвикнување од пушењето и контрацептивните средства, а тоа се трансдермалните фластери и никотинските гуми за џвакање. Целта е да се зголеми нивната достапност во нашата држава, да бидат препознаени од јавноста, исто така од фармацевските компании за нивната потреба, да се користат и да може од матичните лекари да ги препишуваат истите. Светската здравствена организација, Министерството за здравство и Институтот за јавно здравје најавија активности под мотото „Разоткривање на привлечноста и спротивставување на зависноста од никотин и тутун“, со воведување на попристапни советувалишта на локално ниво за откажување од пушењето цигари. Во заедничка соработка со Светската здравствена организација, со Институтот за јавно здравје, како и центрите за јавно здравје, локалната самоуправа и локалните здравствени домови, почнуваме координативни активности за зајакнување на услугите за откажување од пушење на локално ниво. Целта на овие активности е поголема достапност на советувалиштата што ги имаме на локално ниво, сѐ со цел откажување од пушење, зајакнување на системот за упатување, како и континуирана поддршка на овие лица со посебен фокус на младата популација во нашата држава.